Единствената сушарница за зеленчук и овошје во малешевијата Агромакс доби поддршка од ИПАРД програмата за проширување на производството со 10 милиони денари, колку што изнесува инвестицијата преку мерката 302. Агромакс планира да го стави во функција стариот погон и 10-тонската сушарница. 50% е она што го дава како поддршка агенцијата. Планираме да ги употребиме за набавка и монтажа на опрема за сушење сливи, како и друго овошје и зеленчук, со капацитет од 10 тона дневно, при што опремата подразбира не само сушара како објект во кој се сушат сливите, туку севкупната опрема. Оваа инвестиција ќе значи и развој на регионот и сигурност на непосредните производители за пласман на нивните производи, а зголемениот обем на производство ќе ги отвори вратите за пласман на сушените производи на Агромакс на странските пазари. Планираме да го пласираме во над 90% на странските пазари и веќе овие количини, значи ако велиме 10-тонска сушара, тоа значи сушење 10 тона свежа слива за 24 часа, што значи дека нашиот капацитет ќе биде некаде 300 до 500 тони преработка на свежа слива или преведено во сушена слива 100, 150, 160 тони суви сливи, што е веќе една доволна, сериозна количина за да може да се представиме и на европските пазари и на рускиот пазар, кој е исто така интересен за нас. Успешната малешевска приказна на Агромакс, која се ткае веќе една година, ги искористува и еколошките и природните раритети на најчистата екосредина во земјава. Но она што не прави различни, не само во Македонија, туку генерално на пошироките пазари, е тоа што нашата сушара е сместена, се наоѓа во Берово, во Малешевскиот регион, кој е еколошка зона, сертифицирана, што значи дека нашите производи во процесот на сушење се облеани, оближани од убавиот чист планински воздух. Досега по маркетите за здрава храна под брендот Агромакс се продаваат суви сливи, јаболка, модар домат, прас, коприва, аронија, а планот е да се сушат и пиперки и домати. Новата инвестиција ќе донесе и петдесетина нови вработувања.